Борбата за престол во Кингс Лендинг и во Северна Македонија е во пикот на екот на кулминацијата на моментот пред решавачките мигови. Кој ќе седне на железниот престол, а кој ќе го паркира својот глутеус максимус на Водно, ќе дознаеме наскоро. Додека Дик брои ливчиња, да поразговараме со експертот за политика, стратегија, егзотични миленичиња и случајниот потпалувач на трска околу Струга, Дени Ти. Како сте, мајко на змаеви и змеови? Супер сме, еве сме тука во родно Струшко, бевме пари за викендот со децата, топ си поминавме, супер. Како пројде гласањето во родно Струшко, Дени? Па, ноќта е долга и полна со терори, ама за некои кандидати што нема да влезат во втор круг и за локалните овчари. Драган, овцата слезија! Значи, извинете, може да продолжиме? Да, да, секако може, повелете. Чекај малце. Драган, значи спушти ја овцата! Спушти овцата! Добро. Извинете, значи... Имаше некакви инциденти? Имаше на неќење, беше, се скрши една кутија. Што се случило? Па, Драган му се запали, му се скрши една кутија и дојде чистачка и се исчисти, се е окей, се е окей. Дали може да се исклучиме, пошто морам да ги вакцинирам Драган и Столе. Окей, секако, Дени. А ние продолжуваме со вчерашни. Мора тој дечко, коса црта внук, шо и да е. Значи, како? На Дени? Ма ти бе, многу малечко бе, тој до пола нема ти дојде тебе, мислам. А за машко е окей, ако женската му е до пола, тоа е добро. До пупак да му е. Шовинизам.